Основно училиште 11 октомври во Куманово. На половина час пред затворањето на избирачките места, граѓани во ред чекаа да го остварат гласачкото право. Некои не успеаја да гласаат, бидејќи дојдоа токму кога на избирачкото место се стави клуч на врата. Набрзо се огласи Обштинската изборна комисија, откаде рекоа дека изборниот ден поминал со минимални проблеми на терен. Имавме малку технички проблеми околу фингерпринтовите. Од страна на IT инженерите, кои беа кај нас распоредени 12 луѓе, излегоа на терен и тој проблем го решија. Клучот на избирачките места значи старт за пребројување на гласовите. Не помина долго пред два табора да почнат да дојавуваат резултати, иако со различен ентузијазам. На плоштадот во Куманово, и тоа уште во 22 часот, излезе да слави само една група, онаа на Максим Димитриевски. Актуелниот градоначалник на Куманово, кој реши да се кандидира како независен откако владеачката СДСМ се реши за друг кандидат, прогласи победа. Ние добивме во првиот круг подршка од сите политички партии и од сите граѓани на општина Куманово, без разлика на своја политичка, партиска, верска, етничка припадност, така ќе продолжиме и во другиот круг, а секако секоја подршка од политичките субјекти, која што ќе ни биде дадена е добре дојдена. Димитриевски води по првиот круг со освоени 15.164 гласа, но со само 22 гласа помалку го следи кандидатот на СДСМ Оливер Илиевски, кој освои 15.142 гласа. Така, и старото и новото СДСМ во Куманово сега ќе се надеваат на гласовите на останатите, а тие се 8.582 гласа кои ги освои Тони Михајловски од ВМРО ДПМНЕ, 4.257 гласа на Алијанса за албанците и Алтернатива, 1.028 гласа на Теодора Димитровска. Димитриевски не одговори конкретно на прашањето дали ќе ја побара и добие поддршката од ВМРО ДПМНЕ за вториот круг, иако се надева на нивните гласови. Иронично или не, на гласовите на ВМРО ДПМНЕ се надева и Оливер Илиевски, кој влегувањето во вториот круг го дочека во партискиот штаб со поддржувачите. Овие се локални избори и ние ја имаме најдобрата програма, така да ќе попараме поддршката од сите граѓани, нормално и од членовите и од симпатизерите на ВМРО. Ќе ја добиете? А мислиме дека ќе ја добиеме, ако сакаме Куманово да го видиме за 4 години еден поубав град. За Илиевски, Максим Димитриевски направил поголема штета на ВМРО ДПМНЕ, отколку на СДСМ. Мислам дека нема толку откинато гласови од контото на СДСМ, затоа што по бројот на гласовите од парламентарните избори до сега имаме некаде околу 3000 само гласа помалку, а додека има многу откинато од гласовите на ВМРО ДПМНЕ. Дали тоа значи дека сега ќе ги добие нивните гласови? Па тие што гласале сега за него, мислиме дека тие и ќе останат. Кандидатот на ВМРО ДПМНЕ, Тони Михајловски, на чија поддршка се надеваат и Илиевски и Димитриевски, не беше достапен за медиумите. Иако незадоволен од изборниот резултат, кандидатот на Алијанса за албанците и Алтернатива, Беким Салију, вели дека е отворен за соработка и со двете страни. Доколку двајцата кандидати кои се за втор круг одлучат дека им е потребна поддршка, а во меѓувреме се решат да ги прифатат нашите барања за решавање на проблемите, мислам дека ќе се најде некоја согласност за да можеме да ги поддржиме во понатамошниот тек од кампањата, па дури да им помогнеме за да ги решаваме проблемите. Најмладата кандидатка за градоначалник, не само во Куманово, току во цела држава, Теодора Димитровска, вели дека не е разочарана. Со гласовите кои ги доби, не планира да тргува. Ние сме едно граѓанско движење на две партии кои се прогресивни и моите гласачи ќе изберат за кого да гласаат. Јас не сакам ниту да форсирам некого, ниту да тирам некого да гласа за некого. Мислам дека гласачите, граѓаните најдобро ќе ги изберат. Во Советот, работите се далеку покомплицирани. Листата на СДСМ има најмногу гласови, но втора е независната листа за наше Куманово на Димитриевски, а не заостанува многу и ВМРО ДПМНЕ.